Различните генерации се поврзани во единствен економско-социјален систем. За нас старите при крај е иднината, ама за младите. Една земја и едно општество се гради и се унапредува постојано. Треба повеќе да ги оставаме младите да сами созреваат и сами мислат и сами имаат свои одлуки да носат во текот на своите младински години. Но оние што го граделе долги години досега треба да им се олесни товарот, а на нивното место треба да се вклучат нови луѓе во изградбата. We need to keep our eyes open when it comes to those opportunities, and of course we need more and more support from the government. Затоа се потребни добро осмислени политики за генерациските предизвици. Работиме за едно подобро општество, едно подобро утре на младите во различни сфери.